А сега од другото студио ја вклучуваме Маја. Маја, лека ноќ, што ќе имаме во најновите некнишни новости? Лека ноќ, не ми го губете времето, ќе видите и сами. Време тече сат. Во некнишни новости гледаме што ја одбележи изминатата недела. Два клучни збора, митинг и Мерцедес. Видлива беше раздвиженоста низ главниот град во неделата, приметивте, кога автобусите од останатите градови во Македонија дојдоа заради митингот на СДСМ, раздвиженост огромна, особено за жителите на Карпош 1 и 2, кои ја користеа обиколницата за да стигнат до дома, нели? Или што би рекле твитерџиите, или што би рекол Пендаровски, никој не ве влече по автобуси како да сте стоки. Џабе сендвичи не јадам, не одам по митинзи, нека го изједе некој друг, а хартијата да ја рециклирате. Ај сега пуштете малце од митингот да видиме дали вредеше таа раздвиженоста цела. Вечерва ви најавувам, ќе го вратиме тенкот, Мерцедесот на Груевски од 600.000 евра и со парите од неговата сегашна вредност ќе набавиме амбулантни возила за клиниките во Македонија. Еден твитерџија вика не ги разбирал митинзиве, пари за да влечиш народ, да кажеш пар смешки и да даеш објава за Мерцедес. Ама не е така, откако даде Заев оглас, се јавија купци, и то не еден, од различни места, бајаги заинтересираност, можда и ќе ошитниме, не знаеш. Ти благодариме, Маја.